Втора категорија. Програми што може да ја вознемират малолетната публика. Се препорачува надзор од родител-старател. Почитувани гледачи, добро вечер и добре дојдовте. Вчера емисијата ја завршивме пред официјалното пуштање во јавност новата песна на Next Time, кога падна на Пирина. Интересна и убава песна. Многу ми на мисла дека се работи за народна песна, но сепак е авторска песна која датира некаде од 60-тите години. Најчески ја има напишано некаде на почетокот, а Васка Илиева ја има и првата снимка за македонската радиотелевизија некаде во 66-та година. Звучи прилично етно, звучи самата така е концепирана, но со епски и лирски елементи, а впрочем македонската музика и македонската поезија секогаш биле карактеризирани како епска лирика. Мислам дека и малите деца го учат ова во училиштата. Но, доволно за почетокот и да го слушнеме и видиме ова ново музичко дело на Next Time, кога падна на Пирина. Thank you.
Прошлата песна им бев на нивниот на нивната промоција, бев поканати вчера, ви ја покажав поканата, секако огромна почит, бидејќи првиот нивни воопшто настап беше кај мене во емисија и тоа во живо настапиуше пред 20 години. И од тогаш има некое заемно почитување. За жал не создадовме некое пријателство, може би заради годините разлика, доста сме години разлика, децении разлика. Се млади момци, иако веќе, окей, ама јас сум малце постариот. Јас сум Метузалем од диносаурусот таму, слонот, мамутот во соба. Не се, пред неколку години кога ја излези Ѓурѓо, или која веќе да песна беше, презентацијата беше во драмски театар и многу емоции имаше, многу понесувања, скандирање и така натаму. Многу имаше она wannabe, кој каде ке седнал да биде виден и така натаму. Вчера тоа беше таква јагма на обштествено-политичкиот естаблишмент, кој да отиде, кај ке седи, како ке биде сликан, кој од популярни фаци, не знам, новинари, ово, оно, ваму, таму. Ја решив да не отидам, прво за да не ме влечат емоции, да не ме понесе атмосфера. Оти сепак спот презентација во кино Милениум на онакво со разглас, на онолкаво платно, сигурно малку поинаку. Така што немам представа како беше атмосферата во кино Милениум. Предпоставам дека било спектакуларно да се гледа на кино платно, затоа што и самиот спот Шапковски повторно го направи во филмски стил. И можам само едно да заклучам дека кога ја изгледа вчера, кога ја завршивме емисијата, прво ја изгледа фонака, имам добар монитор со добри звучници, убаво ја слушнав, без да биде многу ладно, да не се внесам, да не става многу емоции, кренав палец, одлично, изворедно. Како ја гледам и ја слушам неколку пати, беше се повеќе и повеќе допира. Убаво е стокмено, таа епика е убаво направена. Ја почнав да чепкам околу песнава, чиф е текстот, кога е напишана, музиката и така натаму. Значи, првата изведба, праизведба, ја имам најдено 66-та година од Васка Илиева. И многу такви спектакуларни, преубави македонски песни, во суштина и не се народни, туку се авторски, како Зајди, зајди сонце, зајди, зајди јасно сонце. Зајди, зајди е песна негде како ја датира почеток на 70-ти години. Исто така, авторска песна со име и презиме. И ете, тоа е една убава работа и мене, добро, може би, нели, ја повеќе сум некој фан каде што најмногу од популярна музика можам да идам до Анастасија во овој сегмент, но респектирам што македонскиот мелос е податен и за како современ израз и во повеќе жанрови. Дали е тоа поп, рок, дали е тоа современа електронска музика, сум слушнал прекрасни дела. Има некаков мистицизам и таа епика која носи самиот македонски мелос, бидејќи македонската музика е измешана, има убави корени, влече од Византија, а Византијата па е измешана со црковното православното. Ако го пееш за Бог, не преиш керефеки, се трудиш тоа да биде нетрала лајка, малце попродлабочена. Па кога на сето тоа ќе се додаде, бидејќи нели немало CD-а, плочи, вака, па нотни записи, имало Свети Јован Кукузел, ама тоа е веќе пред 1000 години, но во секој случај самите интерпретатори и во народното пеење додавале емоција. Па еве, за неколку децени од 60-та година до сега, како секој интерпретатор на оваа песна и додава, и додава, и додава, и праи од нејзе. И тоа е новиот Evergreen кој ние си го создаваме,
А особено допира сега во оваа ситуација кога и малите деца слушаат дека сте негирани, дека не постоите, дека ве нема. Не би се занимавале ние со ова. Ја би се занимавал со тоа дали е добро снимен бас бубањот, зошто ритамот е толку искршен, дали би бил поправ ово, она. Но самата приказна е сега побитна од што било што формата. Јас сум дете растено од времето кога се расправало дали Джими Пејч или Ричи Блекмур е подобар гитариста, дали Цепелен или Дип Парпл, дали Флойди или дали Стонси или Битлси. Така што некоја може би плитка форма, ама знаеш, си се занимавал со својот интерес, а не си се занимавал со оно што ти е наметнато како Дамоклов меч над глава. Ја на лајв стримот кој за прекрасно се чувствувам поради тоа, обично на лајв стрим на Facebook која ќе пуштиме, на телевизија нема никаков проблем, песна некоја авторска и така натаму, Facebook знае веднаш да го исече тоа, немате авторски права, или да го пресече, знаеш како прават, или ќе го исклучи стримот, или ќе го исклучи тонот. Но во овој случај мислам дека се беше во ред, ќе провериме подоста. А насловот на стримот и насловот на вечерашната емисија е Шармот на Скопје. Го започнав со Next Time, бидејќи Шармот на Скопје меѓу останатото не се само дискотеките, ноќниот живот, нити ледмарковите, например, местата кои каде се чекал, каде биле корзата, познати ресторани, познати кина, ова било, она било, ова езерце, она езерце, овој дел од паркот, тој кермес, не знам, кампинг или таквите столици, овие клупи. Сето тоа се сегменти кои заслужуваат посебно и дополнително внимание и да му се посебен пиетет. За Шармот на Скопје мора да збориме. Јас се извинувам на прилепчени, битолчени, охриѓани, гевгеличени, велешени, битолчени, штипјани, струмичени, стружени и така натаму сите, тетовчани, гостиварчани, кумановчани, проби штипјани, кичевчани. Има еден говор култен за време на комунизмот 70 и некоја година. У Кочани, комунистичка партија, локалниот председател, имаат избори. Имаше избори и тоа време. И искача и вика: драги кочанчани, драги кочанчанки и вие мали кочанчиња. Абе, а ние дечурлана, средношколци. Можеш да мислиш што правевме од тоа. Одма прво кинези. Карате. Добро. Зошто за Скопје? Се подпиравме на Скопје на хроничари. Данило Коцевски е ненадминатиот хроничар на овој град. Бог да го прости, премалце емисии. Ја не знам зошто толку отпор даде, а инаку човекот после секоја реприза ми се јавуваше и ми викаше, најверојатно он и живееше од тоа. Ја немав буџет, нели, требаше да го цедам. Човекот он живееше што се вика од тоа што пишуваше и ги објавуваше тие текстови, кој ги прочитал, кој не ги прочитал, кој ќе склопи сликата, но во тие два саата кога гостуваше кај мене, даде убава една содржајна слика за градов. Мислиш дека, ми се чини дека онаа калдрмана после летен ден во приквечерија, кога ќе ја испрскаш со вода да, за разладување, кога ќе го почувствуваш оној мирис на прашина, земја, онака, кога ќе овлажни и освежи, ми се чини дека човекот имаше способност тие работи да ги направи. Но отиде човекот. Ќе отидете и вие. И многу луѓе ги сконтактирав, и аз со овој проект сум веќе неколку месеци. Еј, чекај, абе, дојди у емисија, види ова, види, ја пишувам, ајде да се видиме да ти објаснам. Не, ја, мене не ме седнувате на кафе, последно да ми е. Значи,
кај мене кафетош, ако сакате да го испиете, ќе го испиете овде кај во емисија. Само така, бидејќи секогаш кога сум правел кафе со некој, пред емисија, да ми објасни некој работи што и како ќе кажало емисија или што требало, после во емисија тоа било многу бледо. Тоа ми е еден од триковите зошто интервјуата кај мене се толку добри. Не сум ја толку добар. Добри се гостите затоа што не се истрошени, затоа што ги замолувам пред да дојдат кај мене, барем недела дена, да не настапува, да не пишува ништо. И која ќе дојде попладне да биде наспан, да има дремнато и така. Тоа се некои трикчиња кои ги замолувам едноставно за да го направам што е можно поинтересно. И ете, после 12 години, 10-12 години, сега да го пуштам Данило Коцевски, исто така ќе изгледа тоа многу, многу добро. Имаме ние романтичарско гледање и секогаш тој романтичарски дух, како некогаш било убаво, како некогаш било златно, како некогаш било прекрасно. Ама стално забораваме, тоа сето тоа било така само затоа што сме биле млади. Мизеријата на денешното живеење апсолутно е мерлива, па и подобра од што некогаш било. Кај сте знаеле тогаш да имате пиво да купите било каде или па ладно пиво? Знаеш што било ладно пиво? Мисловна именка. Знаеш какви врски си требал да праиш да у локалната самопуслуга ти спуштат пивото да ти се олади малце гајбата у длабокото, кај што таму се чуваат, не знам што, сладоледите, за да можеш меракот да си го направиш пред гранапчи и слично. Има многу финти, но ја велам, сите ние имаме убаво чувство за минатото, одошто за денешницата, затоа што тогаш имаме чувства. Многу поедноставно била комуникацијата, затоа што ние сме биле млади. Денешните млади си имаат своја убавина и за 30-40 години некој овде ќе седи место мене и ќе вика, хоф, денеска за никаде, да видиш како беше добро 2022 година, кога отидевме пред Силбо, кога се соберевме, па оттаму позади на клупите која ќе отидевме, па после која ќе отидевме у Брост на кафе, па после која ќе му ја седневме у Дежаву, па која Лончаревич, која го направи тој концерт од која сме се качуеле по маси у Дежаву, у Капитол. Како добро сме си поменувале. Значи, секоја генерација си има. Јас сакам да го фатам тој дух од 60-та година на Скопје до 2020-та. Секоја декада, секоја петолетка си имала своја суштина. Прво малце да ги разбиеме стереотипите. Малце, знаеш, онака, еј, чекај, стварно не било тоа така. Ама, знаеш како, чувството, разговарам со пријател и ми кажа, абе, викам, зар стварно мислиш дека тогаш беше по-добро покрај сета оваа благодат кој... Да, да, управо си, Јанко. Ама знаеш што? Чувството. Значи, чувството е. Не е дали имаш доволно. Немало. Имаше недостигна струја. Имаше мал избор. Имаше мизерен избор на продукти што треба да ги купиш. И за облека, и за лекување, и за било што. Ма немаше интернет некој тоа да си го... споредува со кого, шо ќе прочиташ нешто у Весник, тоа е околу шо ќе си седнеш, ќе испиеш пивцето и толку е. У 10 сат завршува телевизијата и пријатно. Не рачунајте 80-ти години, тогаш веќе Југославија станува европска земја, се обидува да живе европски. Југославија е и 70-ти и 60-ти години, малце потежок живот. Одошто е. Но, нема да се жалиме на Југославија, затоа што животот во Југославија беше за класи, подобар и повисок, одошто тоа беше во Бугарија, во Романија, во Унгарија, во Полска, во Чехословачка, да не зборам за Русија и така натаму. Значи, источниот блок сонуваше, ние бевме запад за нив, ама живеевме на кредит. Кога потрошивме парите, се заклавме. Мислам, Југославија. Она што сега сакам да го посветам, затоа што може би вам ќе ви текне.
Може би ќе најдете некој филмче, може би ќе најдете некоја фотографија, па ќе споделите. Прво би сакал да ве однесам на страната која е насловена дискретниот шарм на Скопје. Дискретниот шарм на Скопје е страница на која ќе се објавуваат видеа, фотографии, линкови и така натаму, се она што е поврзано со Скопје и што му давало шарм. Еве, например, овој сегмент Вил Нелеманс за песната Скопје и говорот на Горан Стефановски при приемот на во Ману, ова се два сегмента ставени во едно. Вил Нелеманс е човек кој, ја не знам како се најдов со него, холандјанец, се заљубил во една македонка во Скопје и направи, музичар, направи песна испод за Скопје. И што да ви кажам, да него има ова снимено, ова ќе исчезнеше, ќе испареше. А заслужува да се, да го имаме во колективното сеќавање што е овој град, како живее, оти овој дух, на духот на градот не постои без нас луѓето. А ние луѓето сами по себе не го даваме, туку со она што го зрачиме, а тоа е нашите меѓусебни односи. Колку е што повеќе љубов, толку повеќе е топло сеќавањето на некој времиња. Јас она што одлучив вечерва да го пуштам, секако постои YouTube канал, се вика Шармот на Скопје, каде што ги се прибираат документарци снимени за Скопје од сите можни да се чуваат на едно место, па да бидат некаков склоп за некоја идна монографија која со години ќе се акумулира овој материјал. Овде би било убаво да имате ваши, например, веќе во 80-тите, па и 70-тите години, веќе почнуваат први видеокамери, некоја VHS снимка и така натаму, ваша лична. Знаеш што? Ќе отидете. Децата, верувајте дека нема да ги чуваат тие како светиња и да им се посветуваат онака како што вие сте им се посветиле. Но, еве нудам шанса овде каде има. Например, некоја журка. Журка некоја. Имам една журка, ја што сум ја снимил и тоа појма немам како. Некоја фиксна камера, 85-та, 6-та година, стоиме и сите. А познати фаци ке видите таму и портпароли, и пароли, и антипароли. Се и се што, и така натаму. Окей, првото разбивање на илузиите. Инспекција во Скопските маркети 1975 година. Документарец од македонската телевизија во која требало да се покаже дека ова било држава, дека сме имали инспекција. Кој како сака нека го гледа низ какви призми, некој ќе му биде многу мизерно тоа што ќе го види, некој ќе му биде, не знам, восхитувачки. И тоа се ваши и легитимни чувства. Никому нема да му се наметнува. Одиме со инспекција во Скопските маркети во 1975-та, Шармот на Скопје. Вие наплатихте 2000 за тоа, не така? Добро. А знаете ли колку треба да наплати? Толку пише за тебе. Толку пише. Ајде нека дојде ваа другарка што удава месет. Толку не ли пише, да ја види? Да, така пише 2000 динара, меѓутоа извршихме проверка, промер и треба да го вратите 400 динара. Затоа што месото е 5040, 300 грама. И по нашата рачуница испадна дека треба да уплатите 1440 динари. Тоа значи дека на детето треба да уратите пак. Па јас ти овратам, но толку колку пише, ја толку наплатив. Јас не да знам колку кошта месото и кој друг. Може да се на лице место провери тамо на вага. Колку да му дадам? Ќе видиме се. Ајде, премерите го.
Колку испадна гајба? А израчунете, по колку е килото месо? Значи, колку требало да напишете на детето? Да плати? 1663. Е, така. Ајде сега. Напишите тоа и кажете на каса, касиерката да ви врати пари. На овие немате цена средини? Цената ви кажа, јас турамо ми од овие цени и тоа веројатно се некој жел. Мислите дека ова е цена? Да. Пиши мајано, не, ама тоа мајано, јас сакам да ви кажам дека ми е такви цени тука турамо. Цена на ше пишам. Колку е цена? Немате цена. Вие не најдовме ми цена на ова, на тоа нема таму цена. Каде нема, на тој стакното има. Да. Тоа сите производи што ги одвоивме, на овие не можете да. А тие не се веројатно тука. Тоа е дома. Испратниците не се тука. И ова е артикул. И ова е артикул. Така ли? Да. Се ова што е девојчето купило, се артикул. Дали ги знаете цените? Та нешто знам, нешто не знам. Нешто знаете, вече нешто не знаете. И во овака кога нема на самиот артикул ставено цена, како ќе знаете? Значи, или ќе одите во плюс, веројатно, или како? А ако сакате, отворите ја касата. Дали сега на муштериите имате по 5 пари да вратите? Немате. Па и како наплатуват? Па на некои пет пари ќе му закружуваме, а на некого нема да ти даја. А на некој ќе наплатите повеќе? Да. Е па така, законот за паритетот не објашнјава. Не би се шо да преме, ја не сум крива за таа работа што не... Добро, парите од како дневниот промет, нели така, чините по регистр каса. И ако се јави вишак во пари, што прави? Вишак во пари слабо се јави во кај мен. Добро, кај вас. И како гарантирате кога веќе едно што ги не знаете цените, друго? Па добро, јас тоа ги откуцувам и ги откуцувам. Кога враќам куцувам. И ако е повеќе оди во касата на претпријатие, така? Друго едно прашање. Овде ќе ве молам, со оглед дека према закон за паритетот не поседувате тамо во паритет како најмала единица од 5 пари. А овде ка овај локум е 248. Потоа имаме овде ка овај чоколад 333. Одека е 393. Да. Е, сега ме интересира. Дали овај паритет, како такав што не постои помана единица од 0,5 пари, овие што наплатувате на касата, како ги наплатувате? Ке куцаме како што пишува на самиот артикул. 240. И како ќе наплатите 3 единици од динарот? 3 пари? Некој нема да наплатиме, ако дојде на 5 динари, ќе наплатиме на 5 динари, например. Добро, сега на конкретниот случај 333 пари. На колку заоткужувате на каса? Ние куцаме така. 333 на 333. Ако пишува да, за самиот паркел. Добро, ако има повеќе артикли? И тие се собираат, ние така ќе си куцаме. И на крајот како го заоткужувате? Ако дојде на 5, на 5 ќе наплатиме, ако дојде на 8 динари, како? Може 10 динари, например. Да, правилно е. Ако, ако дојде... не, ако дојде помалку од 5 динари, значи... Наплатувате како? На 5 и на 10, така? Не, ако дојде више од 5 динари нагоре, ќе заокружиме на 10. Ако дојде испод 5 динари надолу, не заокружуваме. Значи, па како наплатувате во конкретниот случај кога паритет на 0,5 пари немате во каса? Дори немате и 10 пари? Но некогаш, има некогаш. Повеќе е 352 динара цената. Повеќе е 247 динара цената. И се тука ги има да заокружуваме на 5 пари. Тук имате закинато на потрошувачот, мала сума, да кажеме, во бидејќи се поединечни артикли, а во вкупниот збир, во проверка по испратниците, имате наплатено повеќе за 695 динара. 695 динара имате, за овие 15 артикла имате наплатено 695 динара повеќе. Обрачунато, бидејќи не наплативте, запишуваме на тоа 16. Шефот заедно. 195 со шефот по испратниците е волку излезе на сумата повеќе наплатено. И друго, зашто овие ги заокружувате суми на 5 динара, во касата немате пари од 0,50 пари. Кој треба цената истакната во динари, законот дозволи да се истикне така цената, зашто не ги куцате во регистар касата тие цени? Зашто ви ги куцате 1085, повеќе 1082? Тардикла имате заокружена цена на 5 динара.
Видите, на некој има заокружено, на некој па има помалку, така ми идемо на 2 динара имамо, па не оди, видите. Или вие изјавите дека кошта 1000... Сами гледавте тоа. 1100, а овек имате 1200. Таква цена во испредница да ваше не најдобен за тој артикол. Кој беше 2100? За рибите. А, добро, добро. За рибите и... Добро, тоа ви кажа, ви ја конзерва. Конзерва 2300, и тоа е цената. Тука може да ја снимате. Од двете страни има цена, ви реков јас. 2300, а овде 2375. 75, еве, ете го. Ова чија продавница? Молим, ова е на Центро Колонијал. А вие како се викате? Симовски Славе. Вие сте од која? Јас сам натрешна контрола во предпријато на Импрес. Импрес. И какви резултати има? Види, резултати на сите каси кај нас се појавува вишак мањак. По суми некаде предпријатото правда дока е 500 динара, касиерката се не взима на одговорност. Преку 500 нагоре ние правиме записник, кој записник се проследува на дисциплинската комисија и касиерката биде казнувана со опомена. Еден пут, още еден пут, доколку не се поправе, онда биде сменена од работното место, така да нема право више касиерка да биде. Дали поплаките од страна на граѓаните се чести? Поплаки од граѓаните имамо кој каде во продавниците наши, меѓу тој ние по тие поплаки констатирамо дали се тие исправни или не. Некогаш има и поплаки кои не се точни на цените, бидејќи цените се менјат почесто, така да некои наши... Дали се случува да во иста ваша продавница, во две исти продавници ваши, еден исти артикл да има две различни цени? Има. Е, зошто е тоа? Тоа е затоа што кога се покача артикалот во магазинот, не се оде од страна на предпријатото, се изврши попис во продавниците, него се пуште нова стока од таму и така се појави разликата во некоја продавница да е поевтино, а во некоја поскапо. Дали е тоа исправно? Не е исправно со законот. Секое пуштање на нова цена би требало да се изврши попис во продавниците, да се срамне цените да бидат еднакви. Значи ние во натамошно снимање, ако најдеме такви случаи, треба да ги третираме како неисправни, нели? И ние ги третираме како неисправни, самата контрола, и ги остранувамо, доколку ги најдемо. Имате ли некој записник вие, например, конкретно да ни покажете од овие, кај сте нашле? Јас имам записници, меѓу тој не ги носам. Имам записници и против магазините. Например, од магазин број 1, тоа е сувоместни сирени и така натам, доколку се пронајде некој, ние правиме записник против руководителот на магазинот, ели за зеленчук и емиш. И таму исто така правиме против магазинерите и руководителот на магазинот за зашо пушта таква стока во продавниците. Дали кај вас се случило такво нешто да еден ваш работник во случај на кршење на законските, мислам, интерните договори што ги имате во предпријатие или кршење на законски прописи да биде сменет од работа, односно да добие решение, отказно решение? Отказно решение до сега у нашето предпријатие нема, меѓутоа има сменено од работните места, од руководител, касиерка и така натаму. Благодарам. 6, 4, 6, 5, 6, 6. Љубиша, од каса под Бонови, шо е на одмор, еве веќе 15-ти ден. Бонови не се да спари. Пари се ги менја во Бонови. Ето, пишува и нови, чето пишува и нови. Нема смисла, тие ки изгледат. Ете, 15.000 кај излега. Тие се под документите тамо оставени. Друга, ке вие касиерка ли сте? Овде. Редовно или како? Редовно. Или ученички? Редовно. Сега во конкретниот случај по однос на прелет на касата, што испадна? Со ваше пребројување и нароѓање во парите во каса испадна дека тракот покажува 616-470, на лице мешто 631-910 стари, или вишак 15-440. Ве молам, вие да ми дадете одговор за тоа. Каде да парите се во однос на вишок? Па вишокот тие не се наши парите, видите, не се пробат. Тие се пари од каса, по тебе ги... Па добро, дуже инспекторе, па се, неќе се лажиме, еве ги со се, липше се тука запишани, па немојте вака. Па нема смисла, ја мислам. На 440 динара, па еве го и липшето и тоа. Парите се од страна. Абе да не ги потрошиме, јас сум крив. Добро, ти си. Ја реков, ќе му ги потрошам парите, треба да му ги враќам од плата. Ај, реков, еве го ќе му. Према нашите прописи во касата не смее се чуваат никакви други пари. Ја не знам, јубе, првпат друже инспекторе од вас слушам. Првпат од вас слушам. Осем парите кои се наваѓаат во каса, кои се наплаќаат од мушериите, се дневен промет во каса, други пари не смеа да идат. Ова дали е Љубе, дали е Јоцо, дали е другарката или што ја знам, вие свои пари може да тражите у каса? Не, јас уопште не. Јасно е
по законот за ова се знае дека ние детектираме како вишак во каса 15440 стари. Ама еве во Липшец, има запишано, еве во Липшец, обши се парите. Види, Владо, тебе ти е јасно дека пари не смеат да се чуват никакви. Од страна на касиерките, кога дојат са балеси, ги земат своите ташни, ги предават, кај тебе преврујат ги парите и тие тамо стојат во магазинот. Додека овде пари во касава ради контрола, било која, дали наша од предпријатие или од страна на органите, би не требало други пари да се чуват, ер тоа е јасно на секоме. Ер регистерот каса не се признават прилеком контрола. Ер колко е негово што он кажува да се туѓи пари, толку е и наше, дека фактички тие пари се од дневен промет заработен од потрошачите. Немарно е тоа однос на тоа што су парите чувани тука. Ама чие ова запишано? Па еве бре, луѓе су факти, ова е аргументот, бе, немојте така. Аргументот имаш, имат Липче чии се парите. Аргумент ова е доказ, корпус деликтис, па нема смисла. Ете го тука. Добро, зашто кличот од каса да го чува касиерката во каса? Затоа што имам поверење, има поверење ја, ја имам лично како раководител. Ја имам поверење и три зошто може она да провери во секој момент колку е да контролира касата да изведе тоа. Работа дури инспектори ние ако се краде сами на себе. Немојте така. Може да контролира, не? Не може да контролира. По вашите нормативни акти треба клучот да го држи шефот на продавницата. И тоа не сум го знаел. Сега прв пат го слушам. А клучот веќе го држам и од раководителот тоа го наследив, што беше клучот си беше тука и сега го држам 2 години, не се. Јас се извинам, шефе, незнањето не го оправдува законот. Меѓутоа, со оглед дека најмана парична единица по закон за паритет е 0,05 пари, што гледам во касата дека го нема. Меѓутоа, на артиклите кои што сте ги изложили за продажба, гледам дека има и некои изнеджу паритет, нали така? 313 и 18 и така натаму. Сега ме интересира, како муштериите ги имаше 5 пари тамо, немаш ли 5 пари? Како немаш 5 пари? Ете го, тие се броени се. Ево ги 5 пари. Ево. Тие се заветка. Не се заветка. Ево. 5 пари имате тука. А 5 пари има и од виткани 5 пари. Пардон, друже инспекторе, како потрошачи ние никогаш не добиваме 5 пари. Него не задржуваат секогаш од 5 него наплачуваат банка. Да. Често пати ние поставуваме прашање, вика немаме што да ви враќаме кусури и така. Благодарам. Што ви оставаме, добро немате, немаме. Не, не само кај вас, секаде, не само кај вас. Дали конкретно кај нас 5 пари? И овде, и овде. Сте барале 5 пари, не ви се враќаме. Чак и услугата е многу долна, овде баш неколку пати, па поставувам прашање зашто така да поступите. Која услуга? Никој не ни дава објасни. Само кој ќе дојде вака некој, тоа е поступувате со муштеријата. Вие купувам од други вака продавници, па ги гледам и цените и све тие работи. Како се викате вие? Фетаовски Сами. Што сте по професија? Пекар. А од школа од Скопје? Да. Тука ли редовно? Не е редовен. Не е наш тој потрошач. Апсолутно наш потрошач не е. Не сум редовен затоа што не се точни во... Прашајте други потрошачи. Има тука? Еве редовен потрошач. Еве редовен потрошач. Тој таму другиот објас е редовен. Ја живеем во ниските згради, па од скоро дојдам ваму, пазарувам. Прв пат го гледам сега. Не, прв пат. Прв пат не сега влагав, ни гледам. Уште една не сакам порно да не ми влагаш ти. Прв пат, трет пат, четврт пат сум влегол. Не вие онака како што треба. Ја не сум дошол да се карам, али да кажувам како што е. Секој нас кој како, па и ние жив си имаме. Фала ви на помошта, бидејќи ние како контрола. Имаме во предвид вашата изјава, имаме во предвид колонбата на касата, имаме во предвид паритетот и сега ќе видиме и други. Бидејќи ние шефот, е како што го гледате во мантилот, испаѓа да е касап, а не шеф. Ве молам, каде вие касапот? Касапот е на одма. Ја морам да го ве молам, бидејќи го заменувате, да. Дали вие сте квалификувани во однос на давање на потрошачите услуга по квалификација на место? Ја едно се прашувам, дали во Импрес или во Центро Колонијал постои касап квалификуван? На 101 е. Фала. На 105 на касе. Другарка на каса ше работи на еден потрошувач, му наплати повеќе две паштети кои што чинат 2 динари и 15 пари, ги наплати по 2 динара и 40 пари за тоа, изречена мандатна казна на лице место, 5000 динара за стопанска организација и 3000 динара за продавачот кој што го направил прекршок. Да. Не молам, ние во предходната продавница. Бевме и шефот на продавницата, барајќи некои цени, да ни објасни по која цена се, рече дека записниците ги чува дома. Дали е исправно тоа? И дали овие записници може да се носат дома? Не, овие никако не се носат. Тука се сега сите од доколнати. Ние
инспекторите најдуваме на многу поголеми тешкоти и се чудовидуваме од самите трговци. Наиме, ево и еден од акутните проблеми што владеа во трговските куќи. Томи Майонез, истакнито физичко, е овде 6 динара. Меѓутоа, и на поднив има истакнито 949,45 пари. Тоа значи двојно физичко истакнување на цени. Истата состојба се случува и овде. Видите, овде пишува 3,90 динари, а на друга туба пишува 3 динари. Ева, 3 динари. Двојно физичко истакнување на цени. Новија паштети. Никој не може да каже и на каса колку изнесуват овие паштети, бидејќи физичко истакнување на цени нема. Овде имаме две разноразни, две врсти на паштети, една чајна, а ова е од Гаврилович паштета. Ако би некој потрошач зел, а нема цена, сепак тоа се донесува во заблуда самиот потрошач. Видите овдека како пишува. Майонез кеси 100 грама, 4,50 динари. А видите како е физички овдека двојно истакнување, 4,30 динари. Чие е сега, дали е намерна или ненамерна грешка? На ова специјал Астра челична вуна, физичко истакнува 3,80 динари и 3,15 пари. Двојно физичко истакнување на цени. Тоа не е редок случај овдека, само во едната самопослуга, продавница на Импрес. Тоа е секаде. Само во ова продавница наидовме на 10 такви категорични случаи. Багата подкрадна со 20 грама на штета на потрошачите. Како едно. Второ, ова леча која пакува? Паковно деление, ми паковно така деление. Ја добиваме од магазин. Така ја добиваме. Не ли така, не е расипана и не е ништо. Не. Да види на вонината тежина. Ова леча е декларирана под 1 килограм од вашето предпријатие и по продажна цена од 1800 грам. Да. Муштерите, дали ја мерат или не ја мерат? Не ја мерат. Не ја мерат. Повелите да видите со колку грама во место кило, 960 грам. 960 грам. Да видиме и другите, не ли така? И ова е под кило, 1800. Ова дека 990. Ова дека 940. Овдека 920 грам. При проверката на купените артикли од потрошувачот е констатирано дека на касата има наплатено повеќе 1363 динара, стари динари. Со контрола на задолженијата и цените е констатирано следнави 4 прекршоци, именно повеќе наплатување од страна на касиерката, зголемување на цените истакнати на гондолите и на самите артикли заокружени со некои пари, а има и повеќе со банк и две. Потоа има двојно истакнување на цени со пониски и повисоки цени. Со овие прекршоци ќе уследи соодветни казни, кои што колегата веќе има превземено мерки, записник ќе го запише. Ќе направи и ќе ги изречеме тие соодветни казни. Имате ви овие артикли 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Такви цени во скрапниците нема. Овие цени се лично ваши, кои што сигурно не ги знаете цените. Не сакате да ги проверите ако и куцате повеќе. Тоа се сепак 13 динари и 64 пари многу повеќе наплатил на сум од 164 динари 68. Во што е грешката? Дали вие ги знаете цените, не ги знаете цените, или оние што не ги знаете од прилика, од рака ги куцате? Не објасните зашо вака изнесена разлика до 13 динари 65 пари. Ве
молам, вие ли сте продавач на оваа тезга? Јас сум продавач на оваа тезга, Спасе Бошковски. Спасе Бошковски. Оваа е продавница на? Вардар Увоз Извоз. И тука се продава исклучиво автоделови? Автоделови исклучиво застава. И сега овие артикли имат ли име? Има име. Ама видите, вие уопште не се гледава апсолутно. Еве, например, ова. Што е ова? Тие се дисплочици. Дисплочици. Меѓутоа, да. Овие се од увозно потекло. Увозно, грчко. И нема превод на еден од нашите јазици. Нема, видите. Кај нас нашата роба е исклучиво од занатски карактер, затоа што сите занатли робата ја знаат. Знаат дека е ова филтер. Да. А ако се е во однос за цената. Да. Цена имаме ние на нив. Да. И од друга страна имаме висечи картони. По кои висечи картони ние пара блокот го пишуваме и он цената ја гледа. Овдека исто така нема цени. Овдека нема цени. Овдека нема цени. Ова исто така нема цени. Овдека нема цени. Ова не знам што и тоа нема цени. Овдека исто така нема. Има една цена 1000, али дали за сите артикли тоа се однесува дека 1000? Да, видиш, ние ја преместуваме робата од едно место на друго бришејќи и тогаш ги скинеме и други додека ставиме некогаш нема. Ламела е 14375. Што е ова? Ламела. Ламела. Таму беше 14375, кај вас колку е? 13340. Моментално овдека ги имам само ламела од 750. Колку чини тоа? 13960 динара. Стари. Стари, да. Ова е продавница чие? Продавница Текнометал, автокуќа Тетова. Тенот? 16975. Ова продавница чие? Текнометал Македонија. Кој број продавница? Број 7. Тоа е едно исто. Еден исти артикал, една исто предпријатие, различити цени и тоа поголеми. Океј, ете видовме реалити шоу од 75-та година или во рамки од серијата Глубење лудило. Шега на страна, ете, видовте малце и почувствувавте од целата атмосфера у Технометал Вардар, ако ги видовте продавниците, оние вентилатори, тоа беа кадека вентилатори, кои татко ми ги увезуеше од Јапонија на времето. Сега е тоа хонконшка фирма, неколку пати изборев за тоа и така натаму. Одиме понатаму, одиме со други работи, емисија посветена на Шармот на Скопје и се надам дека ќе ви инспирирам да може да споделите. Знаете само што ми е најтешко. Стариве, постарите скопјани, се технофоби. Значи, луѓе кои од како се појавија ВХС рекордерите, неспособни да го подесат саатот на ВХС-от. Не затоа што не знаат, затоа што не сакаат, но нивното несакање и го правда како ја не се разбирам у тие работи. Знаеш, ај ти нешто намести го и така натаму. За да не се помачи, затоа што смета дека е тоа нешто што он нема да го разбере, па да не се само обрука. Таа фобија до ден денеска мене ми создава проблеми кога еве за вакви работи кои сметам дека се позитивни и добри и кои знам дека ќе ми ги поддржите, но ќе добијам писмо, види да се видиме, јас да ти кажам, не бе пријателе, сликај ги, фотокопирај ги, испрати го на мејл. Не знам ја мејл. Мислам, 30 години е мејлот. Не можам веќе да прифаќам. 20 години е SMS. Не можам да прифаќам. Не знам, не се разбирам јас од тоа. Не, најдете некој каде што така аналогно ќе комуницирате. Јас сето ова треба електронски да го презентирам и да го ставам за да го имаме за веки веков. Јас сакам да го. И пак ќе биде некомплетно. Бидејќи не може да биде ни една комплетна приказна за еден град. А не може ни еден хроничар сам по себе да ја раскаже, затоа што сепак секој човек има еден детал. Мое, од сите тие ваши сведоштва кои ќе ги приложите преку фотографии,
ваши снимки, да излечам некој заклучок каде што во големата слика на градот Скопје. Тоа ќе биде нешто што ќе остане, каков бил градот, како се живеело, каков бил духот од 60-та до 2020-та, па некој во 2220-та ќе има некоја појасна представа, затоа што овој град на ништо нема да остане од овој град што е денеска. И верувајте дека пред очи не може да се види урбана мафија, загадување, ово, она. Но верувајте дека за загадување имаме мисии и од 75-та или 6-та година, каде што граѓаните очајни се гушеле во смогот на град Скопје. И тоа била реалност која не можела да се одбегне. Но тоа не могло намалува шармот на градот Вивелам. И не е се у кафаните и локањето ракија, не е се во рестораните. Има такви некои детали кои сакам да ги ископам, не можам да ги знам сите. Например, голубарите, например, калинката, например, розите, например, јоргованите, липите. Значи, се има тоа некаква мала приказна која треба да во оној колаж на градот да му даде некаква слика. Ја би ве вратил сега 2 години поназад. 73-та. Мене ова не ми се убави и топли, и се извинувам. Не ќам да ви наметнувам. Значи, се враќаме во 73-та, скоро отворениот градски трговски центар. Снимен во една зима, на еден недорасчистен снег, огромни, прекрасни дуќани кои во тоа време немаше буквално со што да се наполнат. Но, еве како изгледаше и сепак телевизискиот прилог на македонската телевизија за Скопје и за градскиот трговски центар. Ми се чини е еден голем благодет за градот Скопје и уопште за републиката, тоа е овај нашиот трговачки центар кој можеме да бидеме горди и да бидеме поносни, бидејќи со неговата изградба Скопје доби уопште републиката, па можем да кажем и во југословенски размери, да тоа е еден објект кој навистина заслужува големо внимание. Годинава во град Скопје, највеќе ми остави впечаток тоа што многу лица безработни кои што биле во оваа година, конкретно во последната година многу лица се запослија во разни предпријатија. Тоа конкретно се однесува за нашето предпријатие Славија,
koji ni više ni manje, najmalko zaposlija oko 200 duši. Со то дојдов, значи, да се запослам во тај трговски центар. Дојдов до работа, која сум многу задоволна на работно место. За мене во оваа година најголем впечаток остави моето вработување, конкретно во Центро Текстил. Потоа добив нов стан, што исто така представува еден голем доживлеј во оваа година и наравно ќе ја памтам. Најголем печаток во оваа година ми остави отварањето на трговскиот центар, исто така доаѓањето на другарот Косиген и посетувањето на нашето предпријатие, тоа е Техномаркет. Тој многу голем печаток му остави Техномаркет како стоковна куќа. Исто така го видов од близко. Најголем печаток во оваа година ми остави спроведувањето на аманманите, односно ние како млади во нашето предпријатие ни дадоа можност да се изјасниме и да ги искажеме своите ставови. Овде кај многу фино сме примени. Имаме сите услови за работа, што е најважно за нас, новите работници, кои толку време чекавме за работа. Најголем впечаток во ова година ми остави преместувањето од една продавница во друга. Ова година посебен печаток на градот остави изградбата на објектите во целиот град, а посебен е објектот кој градскиот трговски центар, каде што има една голема предност, што има едно паркиралиште со капацитет околу 500 возила, за кои може да се каже дека е еден голем подарок на градот и на граѓаните. Овозможено е луѓето да ги сместат своите возила, кое представува еден голем, да кажам, напредок. Меѓутоа, може би е потребно во иднина да се изгради уште еден многу поголем капацитет на гаражирање за возила. Продавачи, директни кои контактиравме со луѓето, посебна тешкотија ни престојуваше кога луѓето доваѓа, не можевме да ги услужуваме, да ги задоволиме нивните потреби и захтеви, така да тоа навистина беше многу тешко и за нас као продавачи, а и за муштериите. Па видите, сега најголема потешкотија што стана со голема криза уопште во Скопје, а тоа се почувства и во цела Југославија, беше поменкањето месо и воопште со месните производи. Имаше луѓе, навистина, кои доваѓаа од многу далеки населби и воопште од градот, бара, нели, да се снабдет, и тоа, значи, беше
една вака една голема криза, едно големо поманкање воопште, мислам, за сите нас во градот. Негативно не ми се допаѓа, конкретно кој стари скопљанин, тоа што самите граѓани, нивната култура, не хигиената во самиот град, тоа највеќе се осети последниот месец, кога падна снегот, кога самата градска чистота не најде соодветно време или мерки да презеде, да го дигне целиот град, да го очисти, него стана еден голем хаос, кој тоа многу се одрази на самите граѓани во град Скопје. А во негативно ми остана впечаток со нечистотијата, хигиената во градот, поготово оваа зима беше јака, што досега никој пат не била таква зима во Скопје. Многу беше затегнат саобраќајот, чекавме аутобуси по пола сата и по сат времена, кои ни пречаа за работата. Но нашите шефови беа многу добри и никој пат не ни преговорија зашто каснеме на работа, прибидејќи се знаеше саобраќајот беше затегнат. И ја мислам дека тоа треба да се регулиса и понатамо. Нема смисла да се чека саобраќај аутобуси по пола сата. Ош печеток ми остава и понатамо ми представува проблем автобускиот градски саобраќај. Па затоа што има стално каснење, потоа тие се сосема нередовни, има големи гужви и чак некогаш не може да се дојде и на време на работа. Исто така за ова што нема забавен живот за младите. Секој попладне се шетаат тука бидејќи немаат работа и немаат никаков културен живот забавен. Во негативна смисла, голем впечаток оставуваат нашите младинци и младинки кои своето слободно време не знаат каде да го спроведат и се шетаат низ трговскиот центар без да го користат за нешто поинтересно. Негативен впечаток на мене остави што чести закаснувања на работа поради тоа што немавме доволно автобуси, немаше, поготово кога беше невреме, улиците не се расчистуваа. Затим нафта немаше, големи редици секдека можевме да видиме на секоја бензинска пумпа, затим месо, несташица, па после цените, подигнување на цени на сите производи. Негативна особина е тоа што подигнувањето на секојдневните цени. Негативен утисок во оваа година ми остави неспремноста на градот или одговорните фактори во текот на овој месец каде што падна снегот и остана онака самите луѓето да го решаваат проблемот со снегот. Меѓутоа, не знам кој е одговорен за тоа, а во иднина сметам дека се надевам дека ќе се биде поспремен. Дикја се, јонора се, ја но кјеро мас кариño ке ме ромба л корасон. Ја ме во, ја ме во, entregarle mi alma al diablo pa fundirme de una vez. ¡Ay! ¿Y qué hacer yo? Ya no quiero más cariño que me rompa el corazón. Ya me voy, yo ya me voy a tirar por ahí mi vida o entregarle mi alma al diablo para fundirme de una vez. Вака да испратам некој мој колега
и да ми донесе ваков видео прилог ќе биде избркан од работа. Нескратена плата, нешто нема да биде, него цела година наназад ќе му биде одземена плата. Не, сакам да кажам, такви времења, така се разбирале некои работи што се правеле и добро. За крај. Зар вистина е крај. Вака, има неколку прашања. Не, имам уште неколку видеа да ви пуштам. Велат, каде може да се најде видеото од 75-та година со инспекцијата, може ли линк? Господин Горан Стојков, ја се трудам пена да ми фати устава, ме замерат дека многу зборам. Значи, има еден канал кој се вика Шармот на Скопје, ново отворене, каде што вакви видеа се собираат. Има, ја ги собирам од повеќе места, меѓу кои е и Скопски Фанданго, може би најголемото место каде што е све собрано од документарци од разни страни. Но, бидејќи овие авторски не се, ја ќе ги групирам оно што е... Значи, прво, Шармот на Скопје. Ако тоа Шармот на Скопје на кирилица пребарајте во YouTube, ќе го најдете каналот. А друго е и дискретниот Шарм на Скопје, Facebook страница на која се реобјавуваат овие ноња. Па секако и гостувањата за луѓе кои на некој начин го обележуваат овој град, како Дарко Ристовски, како Арбен Шакири, Данела, Дзов, Миодрак Стојановиќ и така натаму, и така натаму. Еве го и Данило Коцевски, неговото интервју кое го имав многу, многу одамна. 2012 година. И едно од најдобрите сведошто за Скопје. Но, ја искрено се надевам дека уште 10 ќе направам со него. За жал, тоа е тоа. Немаме многу време. Но, да се вратиме на видеата. Одиме скопските муабети, скопските шеми. Одиме сега 79-та година во овја 10-минутна разгледница за Скопје. Ја не знам... Знаеш што ми е проблем? Проблем ми е што тогаш музика се драпала од било каде. Какви авторски права, кој што ќе му дојде. Но денеска било што да ставиш на YouTube, да емитуваш или на Facebook, ако ја препознае музиката, ќе го исече. Сега се мислам, бидејќи нема говор, дали може би најдобро без аудио да иде, но ајде ќе го пуштам онака како е снимено. 79-та година, таква била продукцијата, така било тоа време. Сега, едноставно, може само вака некако да го споделуваме за приватно или да му ставам сосема она генеративна некоја копирајт, фри копирајт музика која не се одвествува со тогашното време. Иако не е нешто ни посебно музиката. Но, еве да го видиме, Скопје од 79-та. Thank you.
Океј. Okay. Ете го видовме и Скопје од '79 година. Имаме тука уште некои видеа. Сега за сега само мал број на видеа се на располагање. Културно-уметничкиот живот во Скопје во 74-та година. Се мислам дали да ви пуштам 23 минути жива депресија да ве фати. Не, нема да ве мрцварам. Например, имам две видеа кој загадува и културно-уметничкиот живот во Скопје 74-та. И така, па да ве просветли, да ве носталгично врати во златните времења. И така. Не, доволно беше. Како почнавме, така ќе завршиме. Благодарам режија. Враќаме назад. Ќе одиме со она што ја почнавме емисијата. Иако емисија ја посветив на овие документарци, без многу да ве наведувам што и како, но секако дека ќе отворам повторно и повторно теми поврзани со град Скопје, поврзани со носталгијата, хронологијата, работите кои овој град го направиле она што е и она што вам ви оставило белек. Значи, сакам да ги споделите тие работи. Имам неколку емисии кои стојат на YouTube, кои исто така ќе ги ставам во ова специјално оделение, наречено Дискретниот шарм на Скопје, на YouTube каналот Шармот на Скопје, каде што вашите сведишта кои ќе ги ставам, ќе стојат на едно место. Се надевам дека ќе успеам да извлечам една цела монографија од тоа, ако не ќе остане доволно материјал за некој во иднина да му служи како сведоштво што и како ние сме живееле и доживеале во овој град од 1906 до 2020 година. Реков дека еден од битните шарм карактеристики на Скопје, што му оставило неизбришлив белек, беа бендовите, рок, поп, етно, народни, секакви состави, свирење, пеење, журки, игранки, дискотеки и така натаму. Креативниот тој набој овој град го имал со сета своја силина и жестина во многу области. Next Time се само една капка во морето на скопските креативци, на оние што се и надземни и подземни. Кога велам надземни и подземни, сметам на оние underground сцената која е десеткратно побогата од што оваа што имаме, естрадата која ја знаеме, која се повеќе ја заменуваме со српските жалопојки од Pink телевизија, хрватските тресигазови, што ти ја знам, босанските тангаси. Whatever, кој што си сака, уживајте секој во своето. Next Time ја преработија темата кога падна на пирина. Вчера беше промоцијата во кино Милениум и продукт е овој навистина извореден спот, филмски направен, исто како и предходните нивни два. Тоа беше се за вечерва, почитувани гледачи. Благодарам за вашето внимание. Лека ноќ и пријатно.